Значи, Премиерот Мицкоски се сретна со директор на компанија која вреди 138 трилиони долари. Вака. Значи, овој портал е истиот портал на човекот кој што пушти во име на претседателот на државата Гордана Силјановска Давкова, испрати честитка за Нова година на починатата данска кралица. Сега само да му се обратам на господинот Горан Момировски, кој што работи ке претседателката. Господине Горан Момировски, не знам дали знаеш, буџетот годишен на Соединетите Американски држави, кој што е најголем буџет во светот, е околу 15 трилиони долари. На Кина е околу 12 и вкупниот светски буџет на сите држави е 105 трилиарди долари. Која е таа компанија Момировац која што има 138 трилиарди долари? Најбогата компанија во моментов по капитална вредност во светот Nvidia. Nvidia. Сега е Nvidia. 3,3. Инаку, фирма која што управува со најголем квантум на пари е BlackRock. Они управуваат со отприлика 10 трилиарди. Неброено. Они управуваат со пари на други фирми, значи на илјадници фирми низ светот, меѓу кои што и на најмоќните фирми во светот. Како бе, шефе Момировац, 138 трилиони долари? За овие 81,9, он да пишал и 1000 трилиони и тоа ќе пројде. Ама тоа. Ова не е порака за нас. Ова не е порака за тие што разбираат. Ова е порака за тие што голтаат.